Технолошко-техничкиот факултет ви ја отвора вратата кон нови перспективи. Научете да креирате, да менувате, да работите. Научете да ги создавате промените. Дизајнот и менеджментот, новите материјали и технологии, како и новите знаења од областта на текстилот се голем предизвик. Иднината е во новите идеи, во модерната технологија и во иновативните производи. Факултетот образова кадри, подготвени за промените и барањата на модерната индустрија, како и кадри кои успешно ќе придонесат во имплементирањето на новите технологии и модерни дизајни. Новите технологии, новите материјали и новите идеи за текстилен и моден дизајн се за секој успешен технолог и успешен иноватор. Располагаме со високо квалификуван наставен кадар, кој во секој студент гледа потенцијал. Се трудиме секое знаење да го пренесеме на модерен начин, а студентите да се почувствуваат дел од нас. Препознајте ја вашата иднина на Технолошко-техничкиот факултет, кој ви отвора нови перспективи. Бараме студенти кои сакаат да ги направат најдобрите работи во светот. Студенти кои ќе станат најдобрата верзија од самите себе. Професионалци со кои ќе се гордеат. Новите идеи, технологии и дизајни го менуваат светот. Биди и ти дел од промената. Биди дел од нас. Студирај на угада.